Почитувани, кризата, предизвикана од пандемијата со корона, не ги попречи капиталните инвестиции. Спротивно на тоа, капиталните проекти продолжија со изведба и тоа со забрзана динамика. Градиме инфраструктура за сите, во вонредни околности, почитувајќи ги мерките за заштита. Тоа е новото нормално. На овој начин и помагаме на економијата во многу важен период. Како што истакна вчера и министерот Цугаревски, на обиколницата во Битола за прв пат во земјава се поставува звучна бариера со високи еколошки перформанси и голем коефициент на апсорбција на звукот, поради што ваквиот тип на заштита претходно бил и награден во Брисел. Современата ограда од бетонска маса со гумирано јадро е поставена на дел од патот, а градежните активности продолжуваат со забрзан интензитет. Со поставувањето на заштитната ограда, всушност е решен проблемот со безбедноста и бучавата за битолчани кои живеат во тој дел од градот. Но градежните активности и вложувањата во инфраструктурата во овој регион на Македонија и градот Битола не застануваат тука. Се очекува за многу брзо да започне рехабилитација на постоечкиот пат од Битола до Меджитлија, а кон крајот на јули или почетокот на август ќе заврши и проектирањето на обиколницата со експресниот пат од Битола за грчка граница. Завршен е патот од Битола преку Тополчани до Прилеп, од кој реконструирани се 16 километри. Патот од Битола за Демиркисар во голем дел е завршен, обиколницата е целосно асфалтирана. Патот од Битола до Ротино е асфалтиран, патот од Битола до грчка граница од Бистричкиот дел. И овде нема да застанеме. Ќе продолжиме да градиме и да ја менуваме грдата слика која ја остави ДПМНЕ во времето кога владееше. Почитувајте ги мерките за заштита од корона. Носете маски, мијте раце и избегнувајте блиски контакти.